вирусот активно циркулира, си работи. И дека се наоѓаме во период на засилена трансмисија. Е, сега, дали сегашниот пораст е самиот врв, дали ова сега врв, или тоа ќе можеме да кажеме дури отпосле, ретроспективно, кога ќе ја разгледаме така наречената епидемиска крива, тоа значи наредните недели. Околу 80% од заразените немаат никакви симптоми, баш никакви. Кај најголемиот дел од останатите, околу 20 на сто, клиничката слика е лесна и многумина воопшто не ни стигнуваат да се тестираат лабораториски. Е, помалку од 1%, попрецизно 1 на 150 заразени, развиваат тешка така наречена неуроинвазивна форма, што се должи на воспаление на мозокот. И затоа сосема известно е дека реалниот број инфекции е многукратно поголем од она што ние го гледаме, што е потврдено. Е, сега, колку е поголем вистинскиот број, не можеме прецизно да пресметаме само врз основа на 30 видливи случаи.